Почитувани претставници на медиумите, почитуван градоначалник, пратеник, најпрвин сакам на сите Валандовчани да им го честитам денот на ослободувањето, 75 години слободно Валандово, и ова е денот кога навистина треба да се слави и желбата на граѓаните и стремежот за слобода, за антифашизам и така натаму и така натаму, и не обврзува сите нас да навистина ги почитуваме тие вредности кои што допринесоа да го имаме и слободно Валандово, да имаме и слободна Македонија. Ние денеска направивме посета и на полициската станица овде во Валандово. Вие знаете дека на пролета имавме работна посета овде. Навистина ги согледавме состојбите, потребите на полицајците во Валандово, пред се заради тоа што имаше лоши услови за работење во делот на полициската станица. Од средства на буџетот со нешто повеќе од 3 милиони денари ја направивме реконструкцијата и денеска зградата изгледа така како што изгледа. Преку еден современ пристап на реконструкција се обезбедија навистина добри услови за работа, се реновираа комплетно сите санитарни јазли, канцелариите, комплетно е сменета столаријата на објектот, фасадата е нова и така натаму. Самиот факт дека еден дел од зградата е стар повеќе од 80 години, вториот дел од зградата е некаде од 40 и кусур години и дека многу години досега немало апсолутно никаков зафат на реконструкција, доволно говори за значењето на тоа колку е важно оваа станица да биде реконструирана. Тоа е добро и за градот, тоа е добро и за амбиентот во градот, меѓутоа најмногу заради тоа што се создаваат добри, сериозни услови за работата на полициските службеници овде во Валандово. Ова го направивме токму и денеска, во чест на празникот на Валандово, во чест на ослободувањето на Валандово, да си посакаме во наредниот период да реализираме уште многу заеднички проекти кои што ќе бидат во интерес на граѓаните. Ние како полиција продолжуваме и понатаму, како раководство на Министерство за внатрешни работи, да инвестираме, да обезбедуваме добри услови за работа, да инвестираме во човечките потенцијали, да ја јакнеме македонската полиција, да го јакнеме интегритетот на полициските службеници и на тој начин да допринесеме за поголема безбедност и на Валандово, меѓутоа и на државата.